Ѓорги Иванов два мандати беше шеф на државата. Во 2009 и во 2014 година беше кандидат на тогаш владеачката ВМРО-ДПМН. Во 2009 година го победи Љубомир Фрчковски, а пак во 2014 сегашниот председател Стево Пендаровски. Во синоќешното интервју за Сидел телевизија, тој вели дека најголем белег за време на неговиот мандат му оставило лицемерието на меѓународната заедница. Мора да се истакне лицемерието на меѓународната заедница и двојните стандарди кои не беа применувани кон нас. Можеа да се применуваат за други земји и за други случаи кои има билатерални прашања, кон нас тоа не важеше. И тоа постојано го истакнув и затоа тие беа многу нервозни кога беа во мое присуство многу од меѓународните актери, пред се и од Европската унија и од Обединетите нации. Во овој период соработката меѓу носителите на извршната власт беше далеку од функционална и конструктивна, а најголемите разидувања се случија околу преспанскиот и пржинскиот договор. Синоќа за пржинскиот договор рече дека во туја игра ако се влезе тешко се излегува. Председателот Ѓорги Иванов не го потпиша указот на законот за ратификација на конечната спогодба за надминување на спорот за името меѓу Македонија и Грција, откако беше потпишана на 17 јуни во Преспа. Според него договорот бил спротивен на кривичниот законик и за него може да се добие затворска казна од 5 години. Иванов само за месец февруари и март не потпиша укази за 11 закони. Еден од најзборуваните во медиумите е Законот за социјална заштита, Законот за јазици, Законот за амнестија за настаните на 27 април. Во април 2016 година председателот Иванов ги помилува сите политичари од обвиненијата од специјалното јавно обвинителство, па по еден месец ја повлече аболицијата. Многумина, за жал, не ја разбра ова идеја или може би не сакаа да ја разберат. Дебатите и во домашната и во меѓународната јавност отидоа во друг правец. Бев обвинуван дека сум сакал да ги заштитам политичарите, дека сум креирал селективна правда, дека политичарите се над законите. Најсовесно изјавувам дека немав таква намера. Иванов влезе во политиката како професор на правниот факултет во Скопје, но прашање е дали тој ќе се врати на катедрата или пак ќе зема доживотна пензија, чиј износ е еднаков со износот на платата што ја прима председател на државата, а тоа значи 100.000 евра годишно. Тој има право на канцеларски простор и најмногу три соработници, како и право на лично обезбедување, на службено возило и возач.